33 години Битолски театар, бренд на Битола, но не само на Битола, туку и на Македонија. Институција која што успешно ја представа нашата држава на секаде на светот. Нема кој не чул за нашиот Битолски театар. Ние разговараме со уметничкиот директор, со нашата актерка Илина Чоревска. Илина, честитки, ете пред се битолската публика воодушевена од денешната премиера, но пред се ете да проговориме што за тебе значи Битолски театар. Фала ти, Неда, што си дел секогаш од нашите прослави. Вечерва на 73 годиштината. И Битолски театар за мене е еден детски сон. Место во кое што се чувствувам најсигурно, еден мој храм, кој што секогаш кога ми не достига, влегувам и барем да му го почувствувам мирисот. Не постои место како театар, а особено како Битолски театар. Ги знам сите штекери за струја кои што можам да ги уклучам. Ги знам сите тајни лавиринти и секогаш викам дека ако нешто, не дај Боже, лошо се случува, тогаш можам да си го најдам, да се скријам таму и таму ке си го најдам своето место. За мене Битолски театар е, значи, од детски сон прераснал во еден, не знам, едно официјално место, ако некако така можам да го наречам, иако јас сум нели долг временски период на друго место кое што е многу поважно за мене, тоа е актер. Денес со нас се и двете најмлади актерки кои што присутните во салата има можност да ги погледнат на сцената. Ете, може ли да чуеме и од вас една честитка токму за Битолски театар? Среќен роденден на родниот Битолски театар. Па, убаво што е роденден и што го чекаме во овој ресторан тука. Не случајно, јас ја почнав мојата изјава така, заради тоа што кога еднаш ке се задовиш со театар, тоа некако останува да си го носи за секогаш. Нашата Јована и нашата Димитра по прв пат беа во сцената. За многубина, кога ке се спомни театар, значи, не знам, по-добро немој да бидиш глумица, меѓутоа јас мислам дека не постои посигурно место на светот, место каде што можеш да бидиш повеќе да развиваш својата фантазија, да бидиш по-магичен, и, а истовремено да и повеќе да избегаш од оно кое што значи некаква сурова реалност на надвор. Сакам да му го честитам роденденот на нашиот народен театар. Се уште не е старец, слави 73 години, можам да ја наречам некаква средна возраст. Ке се потрудиме да ни биде вечен и го сакаме многу. Еве, ако треба да биде некаква честитка, јас пред се на театарот сакувам долг живот, многу публика, многу добри представи и нормално со тоа и ќе се зголеми посетеноста во театарот и посакувам многу млади луѓе се заразат со уметноста наречена театар, многу од публиката да дојде и да гледа нашите представи и да види дека всушност театарот е на некој начин една врвна уметност, уметност на мигот, уметност која што ја доживуваш сега во овој момент и може би никогаш повеќе. Две исти представи, дури на една, две исти изведби на една представа нема. Со представата Крвави свадби, дело на Лорка во режија на нашиот Лјупчо Ѓоргиевски, го одбележавме 73-тиот роденден на нашиот реномиран Битолски театар. Честитам на сите мои колеги, работени во Народен театар Битола. Сепак ова така за нас свечен ден и ете се погоди денес овој ден да го одбележиме со премиерна представа и за радост на публиката, колку што можевме да осетиме вака помина добро, задоволни сме и така натаму. Па мислам дека овој текст е еден од клучните текстови на 20-тиот век, текст на еден голем автор без кој не може да се замисли драматургијата на 20-тиот век, секогаш свеж инспиративен, со проблеми кои се универзални и проблем кој не застарува, иако е текстот стар веќе може повеќе од 80 години, токму тоа беше причината да се навратам на овој текст. Што за вас значи ете Битолски театар? Знаете нашите гледачи, бројни представи сте режирале токму на ова сцена. О, за мене значи наистина целиот живот, бидејќи
сите мои желби, сета моја страст, сета моја креативност, па ако сакате и сите мои соништа и кошмари и проблеми и така натаму, сите мои дилеми, порази и победи сум ги доживеал на сцената на Народниот театар од Битола, така да сигурно место каде што најмногу ме има. Ја користам приликата на сите колеги да му го честитам празникот. Видете да се игра Лорка и да низ вас да помине нешто што напишал големиот Лорка е стварно задоволство. Тежок процес во смисла на тоа, бидејќи текстот има многу линии внатре. И за еден актер е и предизвикно и тешкотија да плови од една во друга, во трета линија. Имав чест да играм лик кој што почнува на еден начин, а завршува на сосема друг начин. За борба за љубов, при тоа сенките на смртта од минатото во неговото семејство му го прават големиот проблем. За на крајот иронијата на животот, како што и секогаш е, лице в лице да се сретне со смртта и наместо од љубов да создава, од љубов да стане звер и да одземе човечки живот. Битолскиот театар е мојот живот во секој случај. Тука пораснав, тука креирам веќе 15 години, се чувствувам како дома. Во секој случај, мислам дека она што ме натера да се занимавам со театар беше едно друго време и бе едни други луѓе, но се надевам дека ќе вратиме жарот што го имаја. Иако беа половина од нив без факултет драмски, имаја друг жар за театарот. Се надевам дека ќе успееме барем малку да наликуваме на него. Ова улога значи многу, мислам, ликот е мајка. Ако тргнеме од тоа што значи мајката и во реалниот живот и символиката на во цела драматургија и воопшто во литературата и во поезијата, сето она што може да го собере еден лик, се обидов во овој лик да го внесам како актер и како Сонја. Доаѓен на Битолски театар, бројни улоги токму на оваа сцена, улоги со кои што ја представуваш нашата држава и надвор од нашите граници, реномиран актер, еден од најзабележителните ликови токму на Битолски театар. Што за тебе значи ова институција? 73 години Битолски театар. Во мојата рачуница, ова е моја 34-та година во историјата на овој театар. Не заради годините како моја кариера, но скоро половина од векот на Битолски театар испаѓа дека сум овде присутна. Така да, веќе тоа не е само институција или работно место, тоа е дел од мојот живот и едноставно не можам поинаку да гледам на тоа. Јас само би сакала да честитам, денес веќе има ферме по социјалните мрежи, но на вистина овој роден ден и на битолската публика сакам да ја го честитам, затоа што, како што веќе спомнав, моите години се долги, а театарот без публиката не би бил ова што е. Првен да ти се заблагодарам не да и за овој пат, меѓутоа и за секогаш твојата поддршка многу ни значи на вистина. Се надевам дека уште долги години заедно ќе си го прославуваме роденденот и сите премиери. Околу ликот кој го толкувам, станува збор за една млада жена која што е едноставно поинаква од сите други и која што тешко се справува, односно средината тешко се справува со нејзината поинаквост. Верувам дека секој од нас може да се пронајде во тој лик. Апсолутно. Во неја постојано се водат две борби, борбата со општеството, со околината и борбата, нејзината внатрешна борба, меѓу она како мора да биде, значи нејзините внатрешни пориви и внатрешните пориви на секој човек, и она како треба да биде, односно обществените норми. Оно што е многу интересно е што и ден денес, иако скоро пред 100 години е напишен текстот, многу е актуелен и проблемот на оваа девојка е многу актуелен. Значи и денеска жените се жигостувани на секој можен начин и без разлика на кој начин живеат, се нешто на некого му пречи. Тоа е страшно и апсолутно, значи особено во ваквите мали места како што е нашиот град, па и нашата држава. Жената е осудувана по секој основ.
Значи, жената која сама има дете, жената која е вдовица, жената која работи некоја јавна професија, жената која облекла краток фустан, жената која облекла црно или дол, да. Жената, секој наоѓа начин да ја осудува жената во било кој основ. И така, ова на некој начин, меѓу другото, беше еден крик против жигосувањето на жената и на човекот, кој што решил да го живее животот на собствен начин, по собствени принципи и кои не така многу се... Значи, не мора многу да се разликуваат вашите принципи од принципите на општеството, но секогаш ќе се најде нешто да ве осудува. Денес го прославуваме роденденот на една од институциите која што е бренд, не само за Битола, туку и за Македонија. Верувам дека со нас ќе се согласи нашиот следен соговорник, имено заменик министер за култура, меѓутоа и нашиот деномеран македонски актер. Пред се, што за вас значите битолски театар и може ли да чуеме една ваша честитка токму по повод роденденот? Среќен роденден, што се несува до честитката. А лично вака, мислам, надвор од улогата на заменик министер, морам да ви кажам дека битолскиот театар ми е еден од најомилените. Не најомилените, еден од најомилените, него најомилениот театар во цела Македонија. Иако многу пати бев испречен со моите ангажмани во Скопје да дојдам да присуствувам овде, сепак наоѓав некои си така мали слободни зони временски да можам да претрчам и да ги гледам моите омилени колеги овде во театарот. Живот не е онаков како што е во политиката, живот во вистинска смисла на зборот, затоа што мислам дека повеќето време го поминувам во театар отколку дома. Иако се разбира, наоѓам време за себе и за своите. Меѓутоа, еве, 73 години, оставштина од грандиозни глумци, со кои имав чест да играм како мал. И, значи, почнав многу рано, пред 36 години точно. Играв 10 години, статирав над 200 представи, изиграв тогаш и ми се... Едни од драгите спомени, да кажам, со големиот тацо, да не ги редам Чичко Јосиф и да га натаму буде ги прости. Али добро е да се спомнат на еден ваков ден како основоположници на првиот театар, што го кажа Македонскиот збор во Македонија, во кој, за жал, една власт се сруши таа прекрасна зграда и има индиција овој театар да замине под капата на општината, па ја молам власта, националната станува Народен театар Битола да остане на државни, во државни гранки, затоа што овој театар е амбасадор на Македонија низ цел свет. Повеќе нема место на земјината топка каде што не го препознава Битолски народен театар. Битолски театар, ве сакам, ти ви честитам. Така и да ги подсетиме нашите гледачи, токму Горко беше дел од оние представи кои што ги освоија сцените во Лондон, во Глоб театарот, потоа во Израел и на многу други места, во Америка, во Санта Барбара и каде ли уште не? Пекинг, Австралија и така. Канада и така натаму. Веќе не е ни важно на колку места сме биле, важна е пораката која ја носиме и она што е препознатливо за нас, а тоа е дека ние сме едноставно луѓе од крв и месо кои сме љубеници во својата професија, кои уживаме во она што го правиме, а со нас уживате и вие како публика, тоа го знаеме и по вашите аплаузи и по сите коментари. Драга публико, Битолски театар е се уште Битолски театар, а и понатаму ќе биде. Многу ми е драго што сум тука и секогаш кога доаѓам во Битола и кога доаѓам во Народен театар Битола се чувствувам многу убаво, бидејќи тоа е првиот дом што го знам за театар и да е жив, здрав, вековит и да полни уште многу години и да не исполнува и духовно и уметнички уште долго време. Со мене во моментов се мојот колега, верувам дека добро го препознавате секако по неговите емисии посветени токму на театарот и колега на актерите од Битола од Охрид, гости секако на наше задоволство, чести гости токму во Битола. Може ли една ваша честитка токму по повод 73-тиот роденден на Битолски театар? Јас викам вака. Доаѓајќи навака разговарав со моите колеги, викам Охридскиот театар е доста млад. Ви рекол се уште првите заби. Меѓутоа Битолскиот театар веќе носи вилици и тоа здрави вилици. Така да нека ова една честитка од мене
за овој роденден и се гледаме понатака и на 147-миот роденден. Исто така се надевам дека исти овие луѓе и многу други луѓе, љубеници во театарот, ќе бидат присутни и ќе ја делат оваа радост. Битола од секогаш ми била слаба страна и само 70 километри недела, така да од секогаш ќе видиме присутни кај да се десакам битолчани сите. Прекрасно. Колега, што ете за тебе значи Битолскиот театар и може ли да чуеме една твоја честитка? Честитки до Битолски театар. Битолски театар мислам дека е најдобар театар во Македонија, не затоа што е најстар, туку е најдобар по габаритот на глумците кои што излегле од овој театар, по габаритот на се она што како представи излезени се од сите тие режисери и глумци кои што потекнуваат од Битола. Колевката на театарот е во Битола, па сега кој сака нека се лути, тоа е тоа. Одлично ви благодарам, ни останува да се забавуваме и да им посакаме на Битолски театар уште многу години представи и да не представуваат на секаден светот како и досега.